премиерот. Ајде, добар ден. Ајрлија работа. Добар ден. Добар ден. Како сте? Претседателе, го државте. Доаѓат во резервоар и заминуваат. За село Рачиново, но за Орланци, за Орланци дојдовте, сигурно ќе помогне да решиме некој. Така да. Капиталните чиклени, метални. Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, прво дозволете на претставниците на медиумите да се заблагодарам што дојдовте денеска со нас, да видиме реални, конкретни проблеми кои што нашите граѓани ги тиштат и кои што се многу поразлични од оние за кои што зборувавме во Европскиот парламент пред неколку дена. Ова се вистински проблеми кои што Македонија треба да ги решава. Денеска сме дојдени овде на почетокот на изградбата на филтер станицата и доводниот цевковод за водоснабдување на Липково, проект вреден 84 милиони денари, каде што 75 милиони денари се обезбедени од Владата на Република Македонија преку кредитната линија на Европската инвестициона банка, а 9 милиони денари се обезбедени од општина Липково, и ова е само почеток на водоснабдувањето на Липково. Се работи за вода за пиење. Вода за пиење во 21. век не смееме да оставиме ниту едно село, ниту едно детенце во Македонија да остане без вода за пиење. Од тој аспект обезбедивме 100 милиони евра пари, дел се од ТАФ 35 милиони евра, 20-тина милиони евра имаме заштеда од јавните претпријатија и новата кредитна линија која што е 50 или 70. 50 милиони, 12 неискористени. 50 милиони евра дополнително обезбедивме пари и останати се уште 12 милиони евра неискористени пари. Апелирам до општините кои што сѐ уште немат искористено тие пари, да ги искористат до крај овие 12 милиони евра. Овде се направени вакви алокации према општина Липково за овие 75 милиони денари. Верувам дека со многу брзо темпо, со ефикасни постапки, ќе се пуштат цевките насекаде. Во Липково имаме, знае градоначалникот подетално, околу 8 милиони евра потреба за инвестирање, за секаде, сите населени места овде во овој регион да добијат здрава и квалитетна вода за пиење. Овој проект е навистина вистински проект. Јас сакам да се заблагодарам и на фирмите изведувачи. Овде го гледам Жикол, убава комбинација струмичка липковска, за да може да се направи еден убав значаен проект. Се работи за сериозна компанија која што ќе работи, не се сомневам во квалитетот на изведбата која што ќе биде завршен. Ние преку Министерството за транспорт и врски и за животна средина внимателно ќе ги следиме сите развојни проекти како би можело да се добие вода. Денеска ми е драго што сум овде во присуство на градоначалникот Арифи, на двајцата министри за транспорт и врски и за животна средина, со нас е заменик министерот за финансии, пратениците од парламентот кои што се денеска со нас. Тоа само по себе гарантира дека сериозен фокус државата во периодот што доаѓа после нас, односно од денеска натаму, ќе биде на физичка и практична имплементација на ваквите проекти за водоснабдување. Посакувам со лесно да одат работите и се надевам дека во брзо време ќе дојдеме да ги пуштиме во употреба.